И она што е интересно за овој настан е што имаме говорници кои што промовираат социјален активизам, односно прават нешто значено во нивното општество. Оваа година имаме говорници од Македонија, Косово и Албанија и Велика Британија, така што тие се представници од некои карактеристични здруженија или прават нешто специфично во нивното општество. Цел на настанот е да промовира слободата на медиумите, да промовира социјален активизам и да промовира значајни движења во општеството и токму тоа ќе се обидат да го направат сите говорници кои што ќе бидат денес тука.